Пробиштип трајно го решава проблемот со водоснабдувањето во општината и околните села. За неполни два месеци завршува санацијата и реконструкцијата на главниот резервоар на вода за пиење, елиминирајќи ги загубите на вода. Тоа е постоечки резервоар кој што во минатото имавме доста проблеми со него, со истекување од различни причини. Со овој проект е опфатена целосно реконструкција на резервоарот за вода за пиење, со санирање и на страничните зидови, и на подната плоча, инјектирање, поставување на водонепропусен слој, односно дел со водонепропусна фолија, дел со инјектирање во самиот резервоар. Паралелно се работи на подобрување на водоснабдувањето во Злетово, изјави градоначалникот на Пробиштип Тони Тоневски. Тоа е поврзување на резервоарот со нов приклучок за цевководот кој што сѐ уште не е ставен во функција за Злетово, повратната вода од резервоарот за вода за пиење, потпорни зидови, замена на одредени спојни елементи и многу поситни работи. Се надевам дека со завршување на овој проект ќе биде тргнат проблемот кој што е со истекување на резервоарот и посебно проблемот кој што го прави на околните куќи овде кај самиот градски резервоар. Целиот проект се реализира со поддршка на владата во вредност од речиси 6 милиони денари. Целиот проект е одобрен од страна на Владата на Република Македонија во износ од 5 милиони и 900 илјади денари. Рокот за изведба е уште, значи, има уште два месеца до целосно негово завршување. Се надевам дека со интензитетот со кој што работат изведувачите ќе биде скратен тој рок и ќе биде пред почетокот на летниот период пуштен во употреба, бидејќи сега работиме само со едниот резервоар кој што е од 600 метри кубни, додека главниот резервоар од 1600 метри кубни не е во функција и тоа би можело да доведе до проблем со водоснабдување на самиот град, посебно во летниот период.